На Скопје му се случува инвазија од комарци, која што деновиве предизвикува непријатности кај граѓаните, а дел од нив покрај отоците и чешањето биле принудени да посетат и доктор. Причината за ваквата состојба граѓаните ја гледаат во ненавременото прскање против комарци. Иако веќе подолго време од градот информираат дека прскањето против комарци ќе го реализираат штом ќе дозволат временските услови, сепак значително се доцни со оваа стандардна процедура на почетокот на секое лето. За одговор на ова прашање се обративме и до градоначалникот на град Скопје Петре Шилегов, кој уверува дека проблемот се појавил при проверката на средството кое треба да се употреби во прскањето. Имавме препарат чија што токсичност не беше испитана, а постоеше опасност заради критериумите на најниска цена да биде предмет на прскање фактички. Тоа не може да го дозволам, неиспитани работи да се прскаат врз Скопје. Ја пуштивме таа анализа, тој препарат до Министерството, добивме потврда дека е токсичен и заради тоа, да речем, се одолговлечи дел од постапката. Би замолил само да се има во предвид и тоа го ценам, особено мислењето на луѓето од комуналниот сектор и од секторот за заштита на животна средина во градот Скопје. Прскањето против инсекти се врши кога ќе бидат создадени временски услови, во смисол да имаме доволно сув период со цел препаратите да можат да го имаат вистинското действие. Да не заборавиме дека до пред само 4 дена имавме 18 степени температура и цел јуни ни беше врнежлив, така што прскањето не ќе беше ништо друго туку фрлање на буџетските пари. Сега се создадени условите, во текот на оваа недела започна прскањето хоризонтално, овој викенд, утре очекувам дека ќе започне и прскањето на аерозапрскувањето на градот. Доктори од Институтот за јавно здравје објаснуваат дека првото прскање треба да биде во март, кога комарците се се уште ларви, и додаваат дека одговорните не смеат да бараат оправдување, бидејќи имало можност да се следи процедурата и да се избегне епидемијата на комарци.